Летото е период на цревните заболувања, односно летните проливи и повраќања, кога се најзабележителни. Годинава, за разлика од минатото, во Битола нема место за паника, уверуваат од Центарот за јавно здравје. Велам ништо некарактеристично и невообичаено за изминатите години. За среќа, трујања со храна немаме пријава за такви епидемии или поединечни случаи, меѓутоа ентероколитите, односно летните проливи, се карактеристични за периодов и ги има. Од почетокот на годинава до сега регистрирани се 786 заболени во Прилеп од варичела. Најголем број, односно 85%, се деца на возраст до 14 години. Од нив најбројни се децата од училишна возраст од 5 до 9 години. Во последните 3 години во цела држава биле регистрирани с големен број заболени од сипаници, но оваа година невообичаен зголемен е бројот на заболени во јуни. Во Битола состојбата била нормална. Има зголемување во целата република, значи карактеристично е детско заболување, исипно заболување, кое се карактеристично за детската популација, меѓутоа и возрастни се исто оние кои не ја прележале со потешки форми атакирани. Велам ништо невообичаено од изминатите, мало зголемување, меѓутоа нема никакви, значи од оние пријави кои ги добиваме, значи од матичните лекари, пошто е задолжително се пријава од инфективното одделение, немаме некое евидентно зголемување кое би нешто значело. Овчите сипаници представуваат акутно заразно заболување со најголем број на заболени лица кои се регистрирани во зимско-пролетните месеци. Ова заболување се регистрира во текот на целата календарска година. Според бројот на заболени случаи, ова заболување секогаш се наоѓа на прво или второ место според бројот на заболени лица. Во Република Македонија во последниве 20 години веднаш по ентероколитот или проливот. Најчеста возрастна група на заболените лица од овчи сипаници се предшколски и школски деца поради начинот на трансмисија на вирусот. Болниот е заразен неколку дена пред избивањето на осипот по телото и до моментот кога ги има крастите на себе, односно болеста трае 3 до 4 недели, пошто промените на кожата се повлекуваат сами од себе и најчесто нема последици по здравјето. Како компликации може да се јават воспаление на белите дробови, лесно оштетување на црниот дроб и воспаление на мозокот. Во Република Македонија не се спроведува задолжителна вакцинација против ова заболување, па поради тоа не може да се влијае врз епидемскиот процес. Во последни години се забележува појава на заболени лица и на повозрастните групи од 18 до 25 години. Бројот на заболени лица од овчи сипаници просечно во последните години понедели во овој период од годината се движи од 110 до 120 или пак од 220 до 250 случаи. Согласно бројот на заболените лица кои што се регистрирани во овој период од годината, може да се заклучи дека годинава се регистрира зголемување на ова заболување за 20% или околу 600 случаи за пола година. Според бројот на заболени лица, заклучно со втората недела на јуни 2012, не станува збор за појава на епидемија, туку за зголемен број на регистрирани случаи на овчи сипаници, тоа во Скопје, Куманово, Прилеп, Битола и Велес.